Македонија е само еден дел од еден поширок, ми се чини империјален проект на, на Путиновата администрација со кој што се сака религиското и црковното, нели како најдоминантно влијателни врз градењето на јавното мнение во општеството, нели со влијание од преку 50%, да едноставно го искористи и стави во служба на своите интереси. Русија се обидува дури и надвор од овој ние што го перципираме, нели, православен свет, таа се обидува дури и во Франција да има своје влијание. Тоа е линијата, тоа се тие точки на спојување кои што сакаат, нели, власта на, на Путин и на Руската Федерација да го шират нивниот модерен империализам.